Интернет порталот Балкан Спорт под наслов навивачите на Пелистер бараат реновирање на стадионот во Битола, пишува за барањето на навивачката група Чкембари. Порталот пишува дека популярните Чкембари започнаа промотивна кампања со која сакаат да го свртат вниманието на јавноста за решавање на, како што пишува, катастрофалната состојба во која се наоѓа стадионот под Тумбекафе, на кој зелено-белите ги играат своите домашни надпреварувања. Имено најголемите Чкембари, односно фанови на Пелистер, бараат од градоначалникот Новој град на југот на Македонија Владимир Талески да се вложи во градскиот стадион, кој на вистина се наоѓа во очајна состојба веќе 30 години. Порталот го завршува текстот со тоа дека Талески е член на владеачката партија во Македонија ВМРО ДПМН, која навивачите ја обвинуваат дека главно вложува во Скопје. Порталот го објавува и видеото кое е со наслов «Сакаме стадион, Битола заслужува модерен стадион». Колку за подсетување, градоначалникот на Битола на 3 февруари оваа година соопшти дека почнува големиот проект за градскиот стадион. Овој проект по договорот е некаде над 6,5 милиони денари и вклучувајќи ја сумата за поддршка на клубовите и останатите интервенции во другите објекти, како што е, например, спортската сала, практично 2014 година ќе се заврши со над 30, некаде до 35 милиони денари, што значи некаде повеќе од половина милион евра за спортот во Битола. Мислам дека е исклучителна бројка, се надевам дека тоа многу ќе помогне на спортистите, а стадионот, кој што е навистина посакуван одамна, мислам дека во 2014 година ќе бидеме во можност да ги започнуваме првите конкретни директни активности и тоа ќе го направиме фазно. Првите тендери за изградба на стадионот под Тумбекафе ќе бидат објавени на пролет.